Најголемите уметници на полската школа на плакат со изложба низ Македонија, која од денеска е поставена и во Струмичкиот музеј. Станува збор за исклучителни дела на врвни мајстори кои од крајот на 1950-тите години внеле експлозија на модернизам во полската уметност. Во рамките на проектот Музеум Линк, во кој се вклучени 16 музеи од Република Македонија, особено задоволство е што оваа година се приклучува и Амбасадата на Република Полска со изложбата насловена „Полската школа на плакат“, преку која пред македонската јавност се представени 50-тина плакати од најреномирани автори од полската школа на плакат, и тоа од различни генерации. На изложбата како специјален гостин со неколку свои плакати е поканет и реномираниот македонски графички дизајнер, господинот Лазе Трипков, кој исто така студент на Полската школа на плакат. Постерската уметност создадена во Полска била филозофска, кратка и минималистичка доработна апстракција, истовремено заштитувајќи ги амбициите на пошироката општествена резонанса. Почетоците на полската школа на плакат биле означени со моменталната либерализација на комунистичкиот систем. Концептот на визуелна комуникација оформен од полските дизајнери на постери во 1950-тите, 60-тите години сѐ уште е валиден и денес. Сугестивната моќ и дрските алузии сѐ уште се живи. Многумина уметници со задоволство и се навраќале на креативно, проширувајќи ја во 90-тите години и подоцна. Полската школа за постери генерално може да се подели на три периоди. Прво, во годините на социјалистичкиот реализам, 1945, 56, второ, во периодот кога школата доживеала процвет, во 1956 и 1980, и трето, годините на движењето на Солидарност во 1980 и 90-те години. Меѓу делата изложени во Струмица се наоѓаат постери на неколку генерации графички уметници, вклучувајќи ги мајсторите на полската постерска уметност, кои меѓу другите главно го покриваат периодот од раните 1980 години, со значителен број на нови постери.